Република Македонија повторно е соочена со обид за напад врз институциите. Повторно се соочуваме со опит да биде заложена иднината на Македонија за нечиј политички интерес. Се обидуваат да не убедат дека овој најсрамен криминален акт бил дело на некакви патриоти, осомничени за шпионажа, незаконско прислушување и соработка со странски служби. Не се и никогаш не може да бидат патриоти. Во 2001 година вие бевте патриоти. Вие и вашите предходници кои ги ризикуваа животите за Македонија, а не тие што ја конструираа аферата за прислушување. Денеска, повторно, патриотите сте вие. Вие кои секогаш застанувате на браникот на татковината, а не оние кои бараат работни визи во странство, нови возила, компјутери, некакви чадори кои ќе ги штитат. Не може да бидат патриоти оние кои наместо од собствените граѓани поддршка добиваат од нивните пријатели од надвор.